Општина Новаци и годинава ќе се вклучи со своја апликација за проект во рамките на отворениот повик во програмата Општинско корисна работа 2016. Заинтересираните жители на општината кои сакаат да бидат вклучени во оваа програма или пак сакаат да изберат со каков вид на проект да работи Општина Новаци, своето мислење преку еден вид на гласање можат да го направат на веб-сајт. Во рамките на програмата на UNDP и Агенцијата за вработување на Република Македонија, Општинско корисна работа 2016, повторно е активна веб алатката Моја општина, со која се дефинираат приоритетите од социјалната сфера во општината, со помош на самите жители на општина Новаци. На многу едноставен начин, сите заинтересирани жители ќе можат да го изразат своето мислење, а со тоа да дадат свој придонес кон креирање на соодветен проект од социјалната сфера во општината. Општина Новаци веќе три години успешно реализира проекти од оваа програма. Првиот пат работеше проект за описменување на македонски јазик на жените Албанки, кои заради брачен статус живеат во општина Новаци. Потоа, следната година го реализираше проектот за едукација на ученици од предшколска возраст „Растеме и учиме заедно“, за следната година да аплицира и да го добие продолжението на овој проект „Растеме и учиме заедно 2“.